се би било сигурно 300 евра месечно, 400, 300 евра сигурно. Повели? Я скрично от Мирко. Не се цепажа, с едни две хакерчина от Струга имаме наша друга страница. All World Cities. Името е бомбастично. По 70 евра маваме на ден от други реклами. Да кажем и то. Events. Све Events, Риана, Мияна, билети, градо и сами постира. AdSense снимаме. А шо от... Здраво! Дали сте разположени да чуете нещо ново и интересно? Нещо, що ти ме разведри в ова тежка и сива економска ситуация. Нещо, що може би е крайно решение на сите ваши финансиски проблеми. Вече 10 години работам на интернет и не планирам да го променам това. Поставам свои правила, следвам резултати и напредвам. Не съм работил за никого и не планирам да го направам това. Дозволете ми да ви помогна и да ви го променам животът на по-добро. И аз би сакал да ви го пренесам моето дългогодишно изкуство за креиране на свой собствен бизнес и за работка на интернет. Коя би растела от месец за месец, от година в година. Що всъщност сакам да ви кажа и покажа? Направете свой собствен бизнес, независимо от скромните економски текови в Македония. Престанете да работите 5 дена, нередно и да се радувате само за уикендот. Освободете се кога ви отговора и кога сакате. Създадете нещо оригинално и препознатливо, нещо свое, а воедно повързете го со своето хоби и страст. Стекнете се со непроценливо знаење во областта на интернет маркетингот, акумулирано во последните 11 години. Работете кога сакате и од каде сакате. Вие го креирате почетокот и крајот на вашето работно време. Ова не е оглас за агент за продажба, ниту пак е оглас за агент за мрежен маркетинг. Ова е можност да основате свој собствен бизнес, независен и самостоен и да го представите пред светска публика. Дозволете ми да ви поканам на една ексклузивна презентација, каде ти имате можност да се запознаете за сите детали и информации во врска со оваа несекојдена можност. Бројот на местата е ограничен и затоа ве молам сите заинтересирани да остават свои лични податоци под ова видео, за да ви известиме каде е точната локација и време на одржување на оваа бесплатна презентација на овој бизнес модел.